Општина Аеродром денеска објави јавен повик за надоместување на дел од трошоците за набавка на печки на пелети за граѓаните на нејзината територија. Целта на овој пилот проект, како што соопштија од општината, е да се премине кон еколошки систем на загревање со стимулирање на жителите на Аеродром, поточно домаќинствата, да користат почист огревен материјал и поквалитетни печки за затоплување на своите домови, за повисока енергетска ефикасност и помалку штетни емисии во воздухот, како дел од мерките против загадувањето. Јавниот повик ќе трае до 3 декември 2018 година и ќе биде реализиран по принципот прв дојден, прв услужен. На овие граѓани општина Аеродром ќе им субвенционира околу 50 одсто од трошоците за набавка на печки на пелети, но не повеќе од 15.000 денари со вклучен персонален данок на доход по домаќинство. Општина Аеродром за овој проект издвои 500.000 денари од својот буџет.